Оса или пчела, любовта е дрела. Важно да е здрела. Ева, оваа булка знае дека сум жив. Ама јас не сум крив. Помалку сум див. Гледам во оваа приказна. Дали е празна или е заразна. Денеска е сабота и врне дошт. Управо е 30 јануар 2021 година, деца. Еден ден ќе ме папа меца. Ама не е тој ден. Дојден уште. Затоа го живеам овој миг. Дали сум со оваа кожа или ја барам таа ложа. Рајската градина е тука. Ама мене некој ми плука. Ова натрешно дете сега чука. Срцето е тоа што пумпа. А паметов е, или ова е разум, рај. Е, па сега ти дете, дај. Дали овде има крај? се насмевка ја примам и знам дека јас влечам конци. Како мапет сум. И овој е кум за овој мој шум. Срцето е шума. Куца во дива. И ова не е крива. Нека е жива. Корени лабоки прима. Во земјенава топка и некој игра топка. А јас дали сум во клопка? Или во оваа шупа? Мојава глава не е глупа. Туку патот го барам со лупа. Лево или десно? Ех ти моја весно. Мене не ми е лесно. Ако гледаш дека уживам, ама пак нема овде кај мене ужина, туку вечера на маса и кучето му е каса. Дали знаеш кој се васа? Чао. I love you all. Сите ве сакам. Чао, чао. Ја вртиме наоколу. Лечки, мечки и клечки. Чао.